Проектот, превасходни циль проекта је повећање капацитета жена како би постале што конкурентни на тржишту рада. Значи, на неки начин да КЕР и Антико олакшају њихов пут ка проналажењу посла. А оно што проекат је радио, на самом почетку је идентификовао потребе жена, а што се тиче даље квалификације, преквалификације, обуке, дообуке и тако даље. И на основу тога развио тренинг план. Проекат је имплементисао серију тренинга, а тренинзи су били везани за меке вештине, били су везани за комуникацијске вештине, писање CV-ја, али смо такође радили и тренинге за једнакост полова, зашто је битно да жена ради, да изађе из куће, радили смо тренинге за бизнис план и тако даље и тако даље. Овај, а проекат је успео да у глобалу свих пет општина обухвати 326 жена, што је изванредан резултат, имајући у виду да нам је таргет, то јест циљ био 250. Овај, поред тренинга, проекат је конкретно омогућио и курсеве за жене, професионални курсеве, зависно од њиховог интереса, тако да овде у Шуто Оризари имамо жене које похађају козметичарске, фризерске и маникир, педикир, курсеве језика и тако даље. Мислим да жене које учествују на свим овим тренинзима и свим овим курсевима су на неки начин ојачане, а ако не да нађу саме посао, свакако су заинтересоване да наставе са својим даљим образовањем. Овдека имаме вклучено шест жени на професионална пракса и сметаме дека ова е исто така едно многу важно искуство за девојките, затоа што многу често се случува токму тоа да им недостасува. Значи, кога гледаат некој област за работа, секогаш се бара минимум некое работно искуство, меѓутоа, дополнително за многу од нив, каде што е прво искуство, е важно да видат како е да се биде во една работна средина, да можеш, нели, да добиваш професионални задачи и така натаму. Денеска, всушност, зошто сме овде? Ние денеска имаме првата тркалезна маса во Скопје, каде што целта ни е на некој начин да ги споиме засегнатите страни и целните групи и на еден партиципативен, отворен начин да дискутираме за тоа кои се предизвиците, зошто жените воопшто од немнозинските етнички заедници не се вклучуваат на пазарот на трудот, да го локализираме тоа на ниво на Скопје и на ниво на Шуто Оризари, да видиме која е перспективата и на целните групи и на институциите, зашто овие наши кориснички во проектот, нели, наши граѓанки не се вклучени на пазарот на трудот, меѓутоа што е поважно да најдеме заеднички препораки и заклучоци, да видиме како да го надминеме овој предизвик, и ние сето тоа ќе го средоточиме и ќе го испратиме до релевантните институции со цел да имаме институционално решение. Да, Ова е боље.